На денешен ден 1944 година единиците на народно-освободителната борба влегло во Каматарци. Со тоа овој град беше ослободен од фашистичкиот окупатор, а потоа беа формирани и првите народно-освободителни одбори. Каматарци во борбата со заедничкиот окупатор даде 333 жртви. Најголем број загинати меѓу нив има меѓу партизаните кои се бореа со фашистичкиот окупатор на Југославија од 1941 година до 1945 година до последните борби на Сремски фронт. Денеска бројни делегации на борците, политичките партии и издруженија на локалната самоуправа, предводена од градоначалникот на општина Каматарци Митко Јанчев, положија цвеќиња пред бистата на слободата на градскиот плоштад во Каматарци. Со тоа на символичен начин му дадоа почит на сите паднати борци и невино население во текот на народно-освободителната борба од 1941 година до 1945.